колку младите се заинтересирани да учат, но и колку државата одвојува средства за финансирање на науката. Професор Рубин Гулавовски дециден дека научните трудови на професорите се со нула финансирање од страна на државата, а средства има само од грантови и тоа од странство. Знаете ли колку издвојува последните 15-16 години државата за наука? Бројката е 1 милион евра. За сите науки во Македонија, вклучувајќи ги и платите за научните институти. Лабораторијата, катедрата во која што јас сум исто така визитинг професор на Универзитетот во Гетинген, само една лабораторија имаме буџет годишен од 12 до 15 милиони евра. И сега вие можете да замислите која е таа разлика. Разлика енормна во финансирање, односно нефинансирање. И овие податоци што ви ги прикажав за научните постигнувања на овој универзитет, на другите универзитети има и поголеми достигнувања, се резултат само на ентузијастички пристап на вработените. Науката бара многу ресурси, време и индивидуална жртва. На ниво на државата ресурсите за финансирање се слаби, ама според ректорот Мираковски, она што го има од научна продукција е солидно. Сепак додава дека државата треба да издвои поголем дел од ресурсите за научни истражувања. Ја спомнав, науката е навистина скапа работа. Вие имате потреба од инструменти кои што ги имаат или од услови кои што ги имаат вашите колеги од светот. За жал, Македонија, ние и по големина и по бруто производ економски сме во пониските редови, далеку сме од развиените земји, кои што не само што имаат многу поголеми ресурси, туку и издвојуваат многу повеќе. Веројатно, државата би требала да насочи поголем дел од ресурсите во научните истражувања, бидејќи тие пак се основа да ги решаваме дури и секојдневните проблеми кои што ги имаме во земјата, односно да ги подобриме и условите за живеење, и условите за работење, и во крајна линија да се зголеми производот, продуктивноста и севкупните перформанси на државата. Од 1 милион евра кои државата ги издвојува, универзитетите не добиваат ништо. Средства се добиваат само за плати, вели професор Гулавовски.